Од каде идејата за организација, какви се вашите очекувања и така натаму? Па вака, значи, нашите очекувања се дека овој турнир, кој што сакаме да биде, значи, да стане традиција во нашиот град, со нашите пријатели од Грција, значи, тимот на Олимпија од Лариса, тимот на ОК Врање Панда од Србија и Јанта Волеј, веќе познат, добро познат тим од Скопје. Значи, идејата ни дојде уште пред една година, меѓутоа не можевме да реализираме од икс причини. Така да, еве сега конечно успеавме некако да ги склопиме сите работи, сите коцки што се вика и да го организираме овој меѓународен турнир, кој што се надеваме дека ќе ни стане традиција во градов и дека од година на година можеби ќе се прошири со повеќе екипи. Така да, идејата беше уште лани во спортскиот камп, Јупи камп доле во Калитеа, значи кога бевме, зошто да не го направиме како пријателски натпревари. Меѓутоа, после тоа како се одвиваа настаните, зошто па да бидат пријателски натпревари, зошто да не бидат и да не биде турнир. И така дојде до таа идеја, која што се зазема, еве гледам голем одзив, значи, и се надеваме, како што реков, дека ќе прерасне во традиција која што ќе негуваме многу години и така натаму. Значи, исто така, еве, имаме покана од Грците да заврши ова, па потоа да имаме во Лариса, каде што они ќе бидат домаќини, исто вака да се одржи еден вид на меѓународен турнир со повеќе екипи од Грција и да видиме и од некоја друга држава, не само од Македонија, мислам дека тука се споменуваше и Србија, така да се надеваме дека ќе се оствари тоа во иднина, дека ќе имаме една добра соработка помеѓу клубовите. Еве тука денешниот тренинг, како што може да видите, го одржуваме заеднички, каде што разменуваме искуства, тактики на некој начин и така натаму. Како се чувствуваат одбојкарките, дали се дружат меѓу себе и како ќе течат натпреварите? Да, значи, како што гледате, еве до сега, значи, многу добро се прифатени едните и другите, веќе одма се зближија, така да почна одма со разменување на контакти и така натаму. Целта на овој турнир не е само, нели, да се изиграат утакмиците и тоа е тоа, битни се и дружбите, значи, кои што ќе им користат, да кажам, како контакти и понатака, значи, да си ги имаат за цел живот, што се вика, да се покажеме како добри домаќини на овој турнир и пред се да има добра игра и добра забава. Ви благодарам.